Ни претстојат ли пеколно топли години? Постои 80% веројатност глобалните температури да соберат барем еден годишен рекорд за топлина во следните 5 години, со зголемен ризик од суши, поплави и шумски пожари, според најновиот извештај на Светската метеоролошка организација. Извештајот исто така укажува дека постои мала, но шокантна можност пред 2030 година светот да доживее година која ќе биде 2 степени Целзиусови потопла од прединдустриската ера. Просечното затоплување во периодот од 2025 до 2029 година се очекува да биде повеќе од 1,5 степени над прединдустриските нивоа, што го доближува светот до прекорачување на најамбициозната цел на Парискиот договор. Арктичките земји ќе се затоплат многу побрзо од глобалниот просек, додека региони како Амазонската шума ќе се соочат со суши, а Јужна Азија и Северна Европа со повеќе дожд. И покрај ова, експертите нагласуваат дека не е предоцна да се дејствува и дека со намалување на емисиите на фосилни горива сѐ уште може да се ограничи затоплувањето. Температурата од 1,5 степени Целзиусови не е неизбежна, велат од Светската метеоролошка организација, повикувајќи на итни мерки против климатските промени.